Почитувани гледачи, започнуваме со уште една емисија во серијалот емисии посветени на спортот и на здравјето. Овој пат ќе разговараме со гостин кој според мене влегува во оние базични спортови, односно гостин кој е верификуван, така да кажам, да зборува за гимнастиката како базичен спорт од кој потоа можат да произлезат спортисти за многу други спортови. Предпоставам дека темата ќе биде мощно интересна и дека ќе имате корисни информации кои ќе ги слушнете, затоа останете со програмата на телевизија Кочани, со оваа емисија Спортовизија и следете го разговорот со господинот Благој Каров, претседател на градскиот спортски клуб Кочани, односно гимнастички клуб Кочани. Човек кој долги години е во овој клуб и кој веројатно врз база на искуството кое го има, може да каже многу, многу навистина корисни работи и за оние немладите и за нивните родители. Ви посакувам добро дојде во нашето студио. Добро ви најдов. На почетокот да ги поздравам гледачите на телевизија Кочани и сите љубители на спортот во Општина Кочани и поширок. Посебно на гимнастиката, затоа тоа спорт кој ги лечи. Да, така, посебно на гимнастиката како базичен спорт, како што рекате. Да, да. На почетокот на разговорот да ни кажете една кратка лична карта на гимнастичкиот клуб. Па да почнеме од формирањето нешто кратко да кажеме. Може. Гимнастичкиот клуб во Кочани или поточно клубот за гимнастички спортови има долга традиција. Формиран е во 1910 година од Иванов Петар Петраки, така, како Соколско друштво во Кочани и од тогаш наому непрекинато функционира во сите времења. За цело време. Да. За цело време. За цело време непрекинато. Од кога сте во овој објект сега како каде што се? Дали имате податок? Објектот, како што стои годината кога е завршен објектот, 1930 година е завршен тој објект и како што имаме слушното од постари членови, гимнастичари, активисти на нашиот клуб, дека од тоа време и првите справи се донесени таму, а предходно е вежбано на отворено. Да. На отворен простор, на некои ливади, што викат, како... Како ги викали гимнастичарите, соколи или како? Да, соколи ги викале, затоа што на ово подрачје, секаде каде што имало словенски народи, се формирале соколски друштва. Така. Што е потекнато од Чешка, па надоле... Каде традиција која се шири на светови простори, словенски народ. Да, каде што има словенски народ, се ширела традиција на соколството. Дури имам прочитано дека и до ден денес таа традиција е задржана. Стари соколски друштва се од разни држави, се членови на некое здружение кое што во одредени периоди прават некои надпревари, слетови и слични манифестации. Така. Тоа е омилено популарно кај народот, затоа што навистина обичниот човек кога ќе види вежбање на вратило, на разбој и така натаму, за него тоа е, например, интересно затоа што има изворедна, би рекол, гимнастичка вештина да се направи се на тоа. Да, па токму така дека во вежбањето се гледа и некоја вештина. Дури во денешно време гимнастиката е отидена толку напред што и луѓе што се занимаваат со гимнастика за некои елементи се прашуваат
Како е можно се до тоа? Така, кои се најголемите успеси или најпознатите гимнастичари гледано на назад во историјата, но нешто се сеќавате ако имате податоци? Па на назад во историјата треба да спомнеме за човек кој што има во минатото доста допринесено за гимнастичкиот спорт, тоа е Јордан Манов. Да. Јоцо. Го знаат Кочанчани, и пошироко. И пошироко го знаат. Во времето таму, неговите почетоци во 50-те, целите 60-те години, па и почетокот на 70-те години, како активист, тренер, председател, значи се доминантна личност во сферата на гимнастиката. Да, сферата на гимнастиката. Има направено доста генерации. Еве ќе сега нека ми извина тие што нема да се десетаме, ама некои ќе кажеме по таа постара генерација Павлов Павле, да. Како што имам слушното дека во таа генерација е бил најдобар, има отскокнувал, така. Да, отскокнувал, имал резултати на ниво на бившата држава Југославија. Мојот тренер Ради Јосифовски, Ванчо Лазаров и други, да не ги набриваме сега други, сите. И други. Ајде да се вратиме во сегашно време. Како сега функционира клубот за гимнастички спортови Кочани? Колку членови, кои работи со дечињата и кои категории таму се во се се работи? Па моментално имаме околу 30-тина надпреварувачи. Значи 30 деца од најмала машки и женски, зборувам, значи вкупно машки и женски. Од најмала возраст, најниската категорија е за деца до 9 години, па се до сениори. Од друга страна имаме А програма, кои се потешки вежби, и Б програма, полесни вежби, како припрема за А програма. Така, тоа се надпреваруваат во рамките на државата? Во главно се надпреваруваат во рамките на државата, на државните првенства. Да. На државни првенства. Предходни години имаме учествувано и на меѓународни турнири во Благоевград во Бугарија и во Нови Сад во Србија. Да, во Србија. Да. Кои се последни надпревари, последни успеси кои ги постигнаа вашите гимнастичари? Имавте ли наскоро некој надпревар? Да, последен надпревар беше Државното првенство за женски. Да. Имаме постигнато резултати во сениорска конкуренција, значи во А програма ја имаме најдобрата сениорка Јана Николова. И кај најмалата категорија, значи овие најмали дечиња до 9 години, Иларија Цветкова е прво место, трето место Матеја Илиева. Екипно исто, екипата за најмалите ни е прво место, јуниорките се второ место екипно. Тоа се во главно од последниот надпревар. Така. Што значи покрај условите во кои што работите, постигнувате завидни резултати, барем на државно ниво? На државно ниво мислам дека се солидни резултати во однос на условите, да, во кои што функционираме. Так. Што е тоа што ви очекува до крајот на годината? До крајот на годината не очекува уште Државното првенство за машки, каде што ќе настапиме со 18 надпреварувачи, исто така од најмала возраст до најголема, до сениори. Да. И па очекуваме кај машките нешто и подобри резултати. Отколку кај девојчињата, заради тоа што имаме моментално и повеќе надпреварувачи имаме и нешто и подобар квалитет. Да, веројатно и поредовно тренираат, почесто се претендат. Да, па подолго време тренираат. Так, има за себе и повеќе искуство на надпревари. Да. Так. Да проговориме нешто за условите во кои работите. Сместени сте да знаат граѓаните на Кочани каде и каква е опремеността на гимнастичката сала? Може би тешко прашање, затоа што... Тешко прашање. Како прво, гимнастичката сала е премала за
за овој спорт. Значи, малку по-професионално, по-сериозно малко занимавање по-сериозно, со овој спорт. Како прво треба поголема сала. А салата, не знам баш точно, ама мислам дека повеќе од 150 квадрати дека нема таа сала. Околу справите, да кажеме дека доста стари справи има, имаме справи по 60-70 години стари. Во некои периоди се набавувани справи, по некоја справа, по една-две справи се донасани. Најпосле од справи имаме добиено пред 10 години донација од Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија. Тоа беше една малку поголема донација од Европската федерација, така да и ние добивме неколку справи да. во Кочани да. И се надеваме дека и во иднина некоја таква донација од Европската федерација нешто може ама да не се чека 10 години тука да биде побрзо. Да не се чека 10 години. Така. Ние низ разговорите ве посетивме во клубот, сретнавме таму една справа која е некаде од 47-8 година. Зашто станува збор? Да, станува збор за справата Јарец, на која што и има отисок на дрвените нози дека е од 1948 година, произведена од словенската фирма Елан. Така. Така да мислам дека тоа редок примерок. Можно е тоа да е единствен примерок во земјите на поранешна Југославија да е зачуван ваков спортски реквизит. Па веројатно е редок примерок заради тоа што направени се доста трансформации во меѓувреме, многу клубови се затворени да. На подрачјето на цела Југославија, затворени, справи заменети некои по добро стоечки клубови ги так. Имаат заменето справите така да сигур... може би овој раритет и може да влезе во некоја книга да. За рекорди колку години се уште да. Служи да. Затоа што дечињата да. Се уште го прескокнуваат и вежбаат на него. Да. Може би ќе биде добро да воспоставите некој контакт таму со гимнастичкиот сојуз на Словенија или пак со фирмата која најдете ако постои да. Во некоја друга форма дали приватна или како е. Да знаат и да видат дека изработиле таков квалитет таа година што се уште може да па да си сигурно дека вреди тоа. Да, вреди да знаат дека квалитетот на справите е бил врвен според тогашните ју стандарди. Да, според тогашните ју стандарди, а мислам дека тие произведува и по ФИК со лиценцирани справи по да. ФИК. Што е гаранција дека велат старите, нема докин. Нема докин, не тоа да. Така. Добро, да... На кој начин друг може да се обезбедат, да решиме, дали може да помогне повеќе државата и општината да се подобнови малку таа опрема со која работите тие справи, затоа што дечињата кои таму работат, резултатите кои ги постигнуваат, сигурно го заслужуваат тоа? Па, секако дека дечињата го заслужуваат да работат во подобри услови, на подобри справи, посебно по-квалитетните. Да. Тие заслужуваат подобри справи да имаат. Дали се скапи тие справи? Прибидејќи се работи за професионална опрема, се доста скапи. Ако збореме за гимнастички спорт, да. Како... спорт во кој што викат не се врдат некои финанси како во да, некои да. Други спортови. Може би за другите спортови се символични средства, ама за кај нас се големи средства. А например, справите, цените на справите се движат некаде од 5 до 8 милијади евра една справа. Так. Тоа справа со тоа што партерот е најскапа справа, кошта околу 40 000 евра. А имаме 6 машки справи, 6 женски справи. 12 и... 4. А, 4 Pardon, и 4. Така. 6 машки и 4, и 4 женски справи, 10 так. Справи. Тоа се околу 80 до 100 000 евра. Да, да. Ако партнер да. Го тргнеме настрани, но кои да, повеќе, ќе ја мине сумата од 100 000 евра. Да, 100 000 евра за опремување на, да. На една сала по пропис да биде... Тоа вака за обичниот граѓани се големи пари, меѓутоа ако се земе во предвид, во што инвестира општината или државата или некој спонзор,
тоа што не се големи средства, пред сообштеството би рекол, не се големи средства затоа што таму генерации и генерации излегуваат, кога би се купиле такви справи, сигурно 10-20 години ќе нема потреба да се тие менуваат. Па, тоа е долгорочна, долгорочна инвестиција. Тоа е долгорочна инвестиција и барем 20-тина години таа справа ќе трае и ќе биде така. И ке излезат преку неја генерации, да, генерации, да, успешни, да, квалитетни, да, гимнастичари. Да. Добро, дали и колку, а гимнастиката е спорт кој е подлежен на повреди кај гимнастичарите, дали е опасен спорт, да го речеме така? Гимнастиката, иако изгледа на прв поглед како многу опасен спорт, околу повредите состојбата е како и во другите спортови. Дури мислам дека и по-не е опасна од некои спортови, каде што малку, да кажеме, дека има грубост. Има грубост. Пред се футбол да решиме. Па футболот, ракометот, да, гледаме дека има грубост спорт, и, да, и има многу повеќе, да, повреди отколку во гимнастиката. Да. И тука е сигурно битно колку гимнастичарот е подготвен, колку е подготвен, толку помалку повреди, нели? Да, да, па тоа е основно правило, дека ако е физички добро припремен, помалку повреди има. Ако не е припремен за одредени елементи, психофизички припремен, а не може да го издржи напорот. Да, а се обидува да ги прави, не може напорот да го издржи, нема доволно физичка сила, брзина, да, да го тоа изведе и може да дојде до повреди. Меѓутоа, тоа секој пат треба да биде проценка на тренерот колку може, така, за секој гимнастичар, колку може, до кое ниво може да ги изведува тие елементи. Зборувавме малку околу, сега за она што е суштината на оваа емисија, колку гимнастиката е корисна за здравјето пред се на младите, а потоа и се разбира на како тие растат и за повозрастни години. Да. Па јас би рекол нешто од аспект на искуство, а не од аспект на, да, стручност, да, и некои има луѓе од други области, како медицината, спортска медицина, кои што многу повеќе знаат тоа, стручно да го кажат, да го објаснат. Ама од искуство можам да кажам дека е добар спорт, користен. Уште по-битно што од најмала возраст можат да вежбаат дечињата. Што значи тоа најмала возраст? Колку години? Па најмала возраст... Кај нас, за нашите лица? Кај нас почнуваат со 4 до 5 години. 4 до 5 години почнуваат и да кажеме дека една година е онака подготвително. Да. И после првата година вежбање, веќе можеме да ги спремаме за најниската, најмалата категорија за дечиња за надпреварување до 9 години. Так. Има искуство... А во светски рамки какви се искуството? Во светски рамки уште... Помали. Помлади. Уште помали и помлади. Така што... имам информации дека и со 2 години почнуваат, од 2 годишна возраст, со присуство на родителите. Да. Како оди тоа? Вежбаат заедно? Има клубови кои што имаат организирано тренинзи заедно да вежбаат. И така и програмата, викаат родители и деца. Обична идеја, да. Да, да, идејата е добра. И тоа е една... Вежба родителот, вежба детето, му помага, да, да, на детето... Да, му помага присутен родителот, за да детето не биде, па да кажеме, разочарано, плачливо или нешто, да, проблем да има. Така, да. Во некоја перспектива, може би, кога имаме пубова сала, пубови справи и во кочин да се воведе тако нешто, зашто да не? Па, зашто да не? Зашто да не? Ако тоа во денешното, да кажеме, современо живење, веќе станува и потреба. Так. Потреба, одредени професии си барат физичко вежбање за сите луѓе. По колку дневно или неделно вежбаат гимнастичарите? Зависно од тоа, сигурно од категорија до категорија, меѓутоа од прилика просек, која така некој? Колку пати имаат тренинзи? Почетниците имаат 3 пати неделно тренинг. Тие што вежбаат на преварувачи за Б програма, 3 до 4, да. А програма што вежбаат секој ден
Значи секој ден, од понеделник до петок, некој преднатер и сабота, значи 5 до 6 тренинги по 2 часа. Јас сум Радмила Станчева. Работи со која категорија на гимнастичари? Работа моментално со женските, тренерот е за машките. Да. Колку девојчиња доаѓаат на тренинг? Па имаме некаде околу 30 на девојчиња. Дали веќе чувствуваш некои таленти, насетуваш меѓу нив? Да, имаме многу таленти, уште доаѓаат и имам. За колку време на девојче кој ќе почне да рече на 5-6 години, 7 години на кој го почнува, може веќе да ги прави основните или оние посложените гимнастички вежби? Па зависи до талентот. Но имаме девојчиња што почнати за еден месец што може да ги прават вежбите, а имаме некои и за до 6 месеца најкасно да може да ги прават сите вежби. Колку неделно работите? Па имаме три групи поделени по години. Имаме за деца од 4-4,5 години до 8. Една група над 8 години и оваа група моментално што ја гледате ние за надпреварувачите. Предпоставувам со гимнастика се занимаваш од подено. Кога започна? Започнав од 5 годишна возраст. Се надпреварував до мои 18 години, потоа полагав да бидам државен судија по гимнастика и сега пред некое време со помош на тренерот станав и тренер гимнастик. Се сеќаваш на некои твои успеси и резултати? Да, имав успеси. Имав и подолга пауза, но после таа пауза, првото, кога отидов на надпревар, прво ми беше прво место во категоријата јуниорки. И потоа имав едно трето, две втори и три први места во категоријата сениорки. Така, на твојето искуство, дали препорачуваш на девојчињата да се занимаваат со гимнастика? Да, препорачувам на сите, не само на девојчиња и на машки, за здраво тело. Се тренира? Правилна градба на телото, спортски развиени, еластичност. Влија многу и на здравјето, и на дисциплина, концентрираност на се. Па, иако кај нас во Македонија нема клуб за ритмичка гимнастика, станува збор за едно девојче од Бугарија со македонско потекло, кое што од причина што не може да се пласира за бугарската репрезентација да настапува, бидејќи таму конкуренцијата е многу јака, знаеме дека Бугарија и Русија се најјаките репрезентации во ритмичка гимнастика, така да девојчето веќе настапува, можеби една година и повеќе настапува за Македонија. И има добри резултати, дури се надеваме, а исто така и од и Македонски олимпски комитет се надева дека ќе избори норма за олимпијада наредната година. Да. Да. Девојчето се вика Рейчел Стојанов. Да, во Бугарија, во Софија тренира со најдобриот тренер, може да се каже во светот за ритмичка гимнастика Нешка Робева, сите цел свет мислам ја знаат. Па не знаем, ако се пружи шанса, знам дека оди во Охрид, нејзините родители потекнуваат од таму. Имам чуено дека имаат куќа во Охрид и тоа е еден. Да, тоа е еден позитивен момент што може да даде нов импулс на гимнастиката кај нас и да биде поттик за многу млади нови надежи таленти, дечиња да почнат да се занимаваат со овој спорт. Вечер ово да гледаме 30-тина дечиња, биентот е навистина вака гимнастички спорт. Има ли меѓу нив таленти? Па има. Во главно овие дечиња поголемиот дел се надпреварувачи, кои што веќе имаат постигнато некои резултати, некои се долгогодишни, поголемите се долгогодишни надпреварувачи, има тука некои по 10 години што тренираат. Антонио. Антонио, колку време тренираш, односно работиш во клубот? Од прилика 8 години. Сега во која група се како има две групи, Алига и Белига, јас сум во Алига.
juniori, pomladi. Da li došli imaš na Stapuru na nekoj prevari? На ново на превари во дори во други држави. На државно ниво како котираш? Меѓу кои меѓу меѓу прво место сум отприлика сека. Да. Што те привлекло во гимнастика? Спорт за да бидам здрав, интересно исто така. На што вежбаш? Па на сите справи. Којто не е така, појте така? Да. Највеќе на партер. Па за секоја година има различни елементи. Зависи колко имаш. Недавно работаш? Па довајам секој ден од прилика по 2 саата са типо. Не ти е напорно? Па не, навикнам се. Дали ошел типо така? Се гледаш некаде лаборно, на отворено да гледаш да го спирам? На отворено не баш. Кога надпреварувачите толку многу се надпреваруваат, имаат напорни тренизи и се подготвуваат за надпревар, колку тука е битна исхраната? Дали е таа пресудна за некои повисоки резултати? Исхраната секако е битна за спортистот, поготово ако вежба секој ден. Да. Дали тие сами се водат сметка што ќе се хранат или вие ги советувате така? Врз база на искуство? Кај нас е таква ситуацијата да сами си водат сметка, родителите водат сметка да. За тоа. А со тоа што нормално дека ние разговараме и со децата, да. и со родителите. Посебно вежбите за сила што се работи. Да. И ако сакаме стварно да има ефект, ефект од тие вежби, треба и соодветна искрена. Да. Доколку не е соодветна, ефектот го нема. Так. Значи, джаве го измачуваме детето да вежба, да. Кога силата нема да е. Нема да ја постигне, да. Треба калории да има соодветни. Нема да ја постигне. Значи, тоа искуствено го имаме забележено кај некои деца, како им се зголемува, како вежбаат, секој ден, да. Секој ден вежбаат и како им се зголемува силата и брзо напредуваат. Така. Како стоиме како клуб во однос на државата, дали сме во самиот врв или сме некаде на средината, а потоа ќе проговориме како е тоа на меѓународен план со во однос на големите сили како што е Русија, Бугарија. Прво на домашен план. На домашен план во последните 10-15 години сме во најдобрите три клуба. И имало и години кои сме биле најдобро рангирани. Ланска година бевме второ рангирани, со тоа што машката екипа ни беше прва како најдобра, женската ни беше трета. Така. И покрај сите проблеми и скромното екзистирање, да. Сепак постигнувате на ниво на држава резултат. Да, на ниво на држава сме солидни. Так. А на меѓународен план? Малку сме далеко. На меѓународен план сме далеко. Да си признаеме, да си кажеме состојбата таква како што е. Затоа што целата околина околу нас, целиот Балкан отиде доста напред. Бивши југословенските републики, освен Црна Гора и Косово, другите се сите пред нас. Кои се најдалеко? Најдалеко со меѓународни резултати е Хрватска. Тие што е изненадување затоа што во југословенско време таа била зад Македонија. Да, во југословенско време беше зад нас. Во тоа време само кратко да се подсетиме дека Словенија и Војводина беа најнапредни, па после нив доваѓаше Србија, Македонија. Босна имаше Црна Гора, Босна имаше во некои периоди машка гимнастика добра, Црна Гора била на дното секој пат, како и до ден денес. Так. А Хрватите изненадија на некој начин, мислам дека и со добра организација и со помош од државата, тие имаат веќе и
гимнастичари што освојуваат медали на светски првенства, на европски првенства. Во 2008 година во Пекинг има и олимписки медал, сребрен медал на конј со рачки. Тие се одлучија за една стратегија да после јуниорската категорија секој гимнастичар се определува за една до две справи и тие ги вежба поединично. Не вежба шест справи, например, машките шест справи да вежбат, вежба една до две справи. Ама се наоѓа во светскиот врв. Така, тоа е добра стратегија. Тоа е добра стратегија, прибидејќи нивната проценка е дека тие немаат услови да вежбаат на меѓународен план. Тоа што ние викаме више бој, сите шест прави да ги вежбаат, дека немаат услови за тоа, се прилагодија и во помали сали, во послаби услови, едно до две справи, ама да бидат во светскиот врв. И исто и Словенија е тука, веднаш до нив, и Словенија. А ние се оддалечуваме во негативна смисла. Ние се оддалечуваме. Затоа што малку инвестираме. Колку се инвестира Кенеса, колку во овие земји, во делот на гимнастиката? Неспоредливо е. Неспоредливо. Огромна е разликата. Разликата е толку голема, што ако кренеме од Словенија како најбогата држава, членка на Европската Унија, таму нивната федерација си има буџет годишен од државата, кој што, како што имам слушното, некои од 800.000 до 1.000.000 евра дека имаат. Значи, тие можат да си дозволат и подготовки настрана, во странство. Со 1.000.000 евра веќе да подготовки. А не се работи за голема држава, поголема од нашата. Не поголема од нашата. Одат и имат сали добро опремени, специализирани сали за гимнастика, добро опремени. Одат на сите големи надпреварувања. Не се случило Словенија да не учествува на Европско првенство, на Светско првенство. За Олимпијада до сега се немаат квалификувано. И има, како во атлетиката, што има Диамантска лига, тука има Светски куп надпреварувања, каде што од тоа се големи надпреварувања со јака конкуренција на светско ниво и се собираат бодови од повеќе надпревари и на крајот се прогласува победник на светскиот куп по справи. Значи, они учествуват редовно на тие светски купови. А што се учествува и се напредува? Што се учествува, се напредува, стекнува се искуство. Добро, штом тие имаат 1.000.000 евра за буџет, тоа што ние веројатно имаме 100.000 евра. За жал, многу помалку. Далеко од тоа. Далеко од тоа. Нема ни 10.000 евра. Нема. Цела гимнастика може би се поминува со колку? Со неколку илјади евра? Со неколку илјади евра се организираат 4 државни првенства. Последните неколку години Федерацијата не е ни во состојба да финансира некој меѓународен надпревар. Мислам дека последен пат, ако можам да се сетам, Европско првенство во Софија имаше, каде што Македонија настапи со еден надпреварувач. 2015-та Европската олимпијада во Баку исто настапи со еден надпреварувач. Тоа е колку да не има. Колку да не има, баш колку да не има, и тоа го финансираше Олимпискиот комитет. Да. Така, значи, да, состојбите се максимално неповолни. Неповолни од... Так, од финансиски аспект. Од финансиски аспект се... Штета е затоа што се работи за спорт, кој е многу корисен за многу други нешта. Дури Федерацијата е била во состојба да не може котизацијата да плате према Европската и Светската Федерација и нормално не блокираат и да имаме... Да сакаме да настапиме барем со еден надпреварувач, не може да настапиме. Што нема котизација, нема право на учество. Така, наистина со тоа биде се негативни, меѓутоа треба оптимизам да се надеваме дека нешто ќе се промени, дека Агенцијата за млади спорт ќе се врти малку повеќе, ќе осврти вниманието малку повеќе кон гимнастиката, затоа што е еден од најстарите спортови, затоа што ја рековме базичен спорт. Кога сме ке тоа дека е базичен спорт, колку е битно за другите спортови, иако нели немаме некои конкретни директни искуства, меѓутоа од контактите со
луѓето кои работат со спортските работници, кои работат во другите спортови, сигурно има некакви информации. Колку е битно, да речеме за еден фудбалер, ракометар или не знам, кошаркар, претходно да се занимавал со гимнастика, колку тоа му възможува да биде по-успешен? Секогаш ќе биде, по-успешен. Заради тоа што со 5 годишна возраст, не верувам дека може некој дете да се занимава со ракомет, кошарка, па и футбол со 4-5 да, години. Да. Ама гимнастички вежби може да, работи. Да. Може да работи. Вежбички секој пат се почнува со вежбички за разгибување, некои лесни вежбички за стекнување на сила, за некои моторички способности, да, за ориентација. Да. Така да има случаи деца што тренирале гимнастика дури по 4-5 години и одат во друг спорт за година две доста од одскокнуваат во друг спорт. Да. И за тоа и базичен спорт. Така, јас многу често гледам фудбал и сум забележал фудбалери кои откако ќе постигнат гол радоста изразуваат со премет напред, прескок, како се тоа вика срочно, не знам, салто, салто прават, и напред и назад, да. Што навистина ги фасцинира и навивачите на терено, затоа што се гледа дека човекот работел предходно веројатно и во делот на гимнастиката. Не може секој да направи, не го прават тоа сите фудбалери? Да, сите фудбалери не го прават, а веројатно има доста што тренирале гимнастика во најмалата возраст, например, може да од 5-6 години до 9-10, да. Па после продолжили со фудбал и тоа не се заборава. Так. Се додека се во добра кондиција, тие вежби може да се направат. Така. Во современиот свет на гимнастиката имаме специјални сали, специјални справи, или комплексно гледано низа од справи кои меѓу себе се поврзани. Кои тоа држави го практикуваат, а дали кога можеме, дали имаме ние некоја сала која да решиме задоволува некакви меѓународни услови? Во Македонија добро опремена сала, значи комплетно ако гледаме, немаме. До некаде е опремена салата во Битола, затоа и таму се одржуваат скоро сите државни надпревари. Инаку друга сала опремена со нови справи лиценцирани по ФИК, Светската гимнастичка федерација, нема. Во Битола салата е за некои минимални услови. Значи тоа во развиениот гимнастички свет се рачуна како минимум нешто што треба една гимнастичка сала да го има. Како некоја салечка во некој запустено место, да речеме во Швајцарија, Германија, Русија. Да. Колку да има гимнастика. Да, не таму сме ние, да. Да, некој е помало место и така во некој да имаш со што да се занимава дечиња. Да, со што да се занимаваат и да вежбаат во некоја второ, трето разредна, да кажеме, лига или некој систем на надпревари. Да. А современиот свет подразбира какви справи? Современиот свет подразбира справи не постари од 5 години, со направени така наречени јами за увежбување на тешки елементи и на нови елементи, каде што не постои опасност од повреда. Со помошни справи, исто така за увежбување на потешки елементи. И многу други содржини кои веројатно се битни. И безбедносен аспект, но и секој надпреварувач да може да го постигне својот максимум. Така. Да. Колку гимнастиката е застапена, да решиме, од она што секојдневно имате контакти на часовите по физичко воспитување, дали се практикува и таму нешто од тоа или многу малку? Затоа што своевремено знам дека имаше јарец, дека имаше некој вратило во училиште, сега мислам дека го нема сето тоа. Па од времето, ако се вратиме, пример, кога ние бевме ученици во основно училиште, имаше во школите по неколку душици, јарец и мислам дека на едно, без обзир што беше тоа импровизирано, да. во многу
лоши услови, слаби услови, се практикуваше на едно солидно ниво. Дори учениците, знаехме, часовите по физичко, имаше загревания, имаше разгибавания, имаше после най-основни гимнастички вежби, да, вежбички. И спрямо условите беше то. Беше, беше солидно, да. Солидно, дори тук се наодя и таленти за гимнастика, тука, да, се открива е, и имаше и препораки от наставниците по физичко, да, кога видят некое дете, па го препорачат, пратят го да дойде в Соколаната, да, и да, да, почне, да почне да вежба, що и трябва да биде, да биде како една основа редовна за практика, да, редовна практика. Денес ли да много помалко? Ще се работи, се справи. Со справи, мислам дека не се работи ради опасност от повреди, от, да, тие работи. Меѓутоа има видено во училишни дворови како децата се построени, вежбаат, се разгибуваат и тоа то е добро. Тоа е добро, тоа ми се доведе, да, кога да, поминам покрај училиште и гледам како се, како се подредени и си вежбаат. Така, јас немам забележено и затоа ќе ми биде малку чудно ако или ќе ми изненади ако забележам дека неколку деца во некој одделение и во некој училиште ќе направат мост, например, шпага и така натаму, а ако не се членови на гимнастичкиот клуб, на клубот за гимнастички спортови, само од работа дома или од работа, да, во училиште, да, дека не, многу тешко, многу редко тоа ќе се сретне. Да. Како да ги мотивираме младите да доаѓаат повеќе во спортот за гимнастички спортови? Таму се плаќа одредена членарина, да, се вежба, да, се, доб... да, се за таа, да, членарина се добива многу многу повеќе од она што се, да, што се инвестира, што, да, ги инвестираат родителите. Да. Па сите заинтересирани деца може родителите да ги донесат. Да, вие сте отворени, да, за нив. Да, ние сме отворени, а може да видат како се вежба, да присуствуваат на часот, на тренингот, може да пробат еден, два, три тренинга, да се види дали детто ќе покаже интерес. И така и се случува тоа. Так. Одредни деца си покажат интерес и сакаат да доаѓаат, да вежбаат. Так. А дека интересен и дека е убав спорт, потврдуваат оние млади кои ние при посетата таму каде гледаме дека навистина со љубов вежбаат и тоа упорно по 2 часа секој ден, што е самооткажување од многу други работи. Да, секој дека е самооткажување, ама и сами го видовте расположението на децата, да, што е и најважната работа. Сигурно. Най-важната работа за тренерот кој што ги тренира децата, да има расположение. Да. Да, ради тоа што, да кажеме, со сила ништо не бива. Со сила да ги тераме, нема да вежбаат. Да. Сигурно дека при тоа имат и дечиња кои се дојдени таму по препорака од доктори поради некои деформитети на тело, на екстремитети, да, и така. Да, има го тоа и многу години назад и до ден денес има деца што доаѓаат по препорака на доктори, лекари да вежбаат. Сега ја не знам дали специјално ги праќаат на гимнастика да вежбаат или било кој спорт. Доаѓаат дечињата, пробаат. Некоја специјална програма ние немаме за такви дечиња. Значи, има програма за почетници и после тоа си доаѓаат на тренировачки. Да, тоа е доволно за тоа то е доволно. Тоа е доволно, а и за нас е доволно, значи, доказ дека сме на прав пат, да, што многу од тие дечиња почнуваат за исправање на деформитети, а постепено стануваат надпреварувачи кај нас. И постигнуваат резултати. И никако не се откажуваат, дури се поупорни, ради тоа што убедени се дека тоа е добро за нивното здравје, дека треба да вежбаат, не треба да престанат. И го имаме и тоа. Така. Како се градат како личности гимнастичарите? Дали преку тоа што се надпреваруваат и што вежбаат таму, прво се движат поисправено и се поздрави и второ имаат таков надпреварувачки дух и победнички дух кој во животот ги прави поуспешни? Секако дека стануваат комплетни личности. Прво се развиваат физички. Од друга страна, и психата се вежба на некој начин.
мора да бидат упорни, мора да бидат издржливи, мора да на некој начин да кажеме да трпат и болка, има и так. И некои болни ситуации кога ќе се удрат, ќе се удрат усправа, не, да. на некој начин се случува и повреди, се случува, помали, повреди помали, тие што се психички здрави, цврсти деца, не се тоа има во секој спорт, да, во секој спорт има ќе го удрат или во фудбал ќе падне, ќе удрат со копачки. Друго за секој елемент треба да има и одредена психичка припрема, да се сконцентрираат на тоа, да размислуваат како тај елемент треба да се направи, најдобро да го изведат, да го направат. За одредени движења на телото. И на тој начин детето се спрема како комплетна личност, психофизички, здрава, спремна за сите предизвици понатаму во животот. А и кај да се најде во низ животот и во каква прилика, дали во природа, дали на улици, било каде, сигурно секогаш подготвен и поспремен да реагира на некои неочекувани, непредвидливи ситуации. Да, секој дека се поспремни во да реагираат брзо, да непредвидливи ситуации, може да кажам дека и после, кои ќе станат зрели возрастни личности, ќе кренат на работа, ќе се сретнат со многу проблеми. Полесно ќе ги пребродат. Пребидејќи се психофизички се припремени за тоа. Имаат самодоверба. Имаат самодоверба на разни претисоци, мобинзи во денешно време модерно и тоа. Тај што е стабилен психички. Така. Сето тоа ќе го полесно ќе го пребродат. Така. Јас се надам дека гледачите имаат прилика да слушнат навистина интересен разговор, интересни ваши видувања на состојбите во гимнастиката и дека со оваа емисија ќе придонесеме што поголем број наши граѓани, пресени родители на дечиња да ги донесат да вежбаат, затоа што гимнастиката навистина е еден многу битен исчекор во оние почетни години на секој млад човек. Верувам дека и ви очекувате дека ќе постигнеме таков ефект. Да, како најважно е да го постигнеме тој ефект, децата да вежбаат, психофизички здрави да бидат. Тоа ќе допринесе и во училиштето да бидат подобри. Никогаш не може ни мене да ме убеди ни некој друг дека спортот му посметал на некој дете за во школото, дека што се вредни имаат време за се. Имаат време. Има. Тие што се мрзливи на ноѓето продување дека е имаат време. Била прична тоа или тоа. И така постепено ќе се припремаат за сите предизвици што ги очекуваат. Така. Ви благодарам за разговорот. Исто и јас ви благодарам на поканата и на отстапеното време. Така. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со Благој Каров, претседателот на спортот за клубот за гимнастички спортови Кочани. Човекот кој верувам ви понуди такви информации кои ќе ви отворат нови видици во делот на спортот и на гимнастиката, пред се за вашите најмили, најмлади кои иднината ќе ја барат во спортот, да се одделат малку и од компјутерите и од телевизорите, затоа што преку спортот стануваат и по-комплетни личности, по-сигурни во себе, самоуверени и во животот полесно ги совладуваат проблемите на кои наидуваат. Уште еднаш ви благодарам за вниманието со кое не следавте. Пријатно и довидување.